Почитувани, добар ден. Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал при Министерството за внатрешни работи, во координација со другите организациски единици при Министерството, како и Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, спроведе полициска акција за сузбивање на организирана криминална група за криумчарење на мигранти, која што мигрантите ги криумчарела од Република Грција, преку Република Северна Македонија, до Република Србија и натаму кон земјите од Европската Унија. Криминалистичката истрага е отворена во декември 2019 година и во овие десетина месеци, колку што трае истрагата, биле прекриумчарени стотина мигранти, а трансферот на едно лице бил од 500 до 700 евра по лице. Организатори на криминалната група се две лица од Богданци, татко и син, како и едно лице од Лојане и едно лице од Скопје. Денеска се извршени претреси на 10 локации на подрачјето на Скопје, Кумановско, Штипско и Гевгелиско и при тоа се приведени 10 лица, а еден член на групата од претходно е на издржување на мерка притвор за истото кривично дело. Инаку, начинот на трансферирање на мигрантите бил таков што лица, соработници на оваа група од Република Грција ги пренесувале преку нелегални премини во близина на Гевгелија и Дојран и таму биле пречекувани од членови на криминалната група, кои со возила, автомобили и товарни моторни возила ги пренесувале до Кумановско-Лепковскиот регион, каде што биле засолнувани и чекале трансфер натамошен кон Република Србија. Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал денеска до надлежното обвинителство ќе поднесе кривична пријава против овие 12 лица, а Министерството за внатрешни работи и во наредниот период продолжува со засилени мерки и активности, се со цел сузбивање на ваквите криминални активности, како и на секаков друг вид криминал. Ви благодарам. Господине.